Овој проект би наложил во иднина, ако сето добро се спроведи и реализира, и онака како што ги црпиме искуствата и практиките од западноевропските земји, дека ќе биде центар за управување со отпадот, односно фабрика која што ќе го управува отпадот онака на правилен начин како што го прават сите развиени западноевропски земји. Битолчани протестираат. Битолчани протестираат, можеби со право, затоа што овој центар се наоѓа во близина на Битола, негде на околу 15 километри. Меѓутоа, главната причина можеби е тоа што ние можеби не ги доволно информиравме луѓето, односно и во минатото не беа доволно информирани за тоа како ќе изгледа овај центар за управување со отпад. Можеби во иднина ќе треба да се позанимаваме во таа насока, да направиме медиумска кампања, да направиме подобар пиар и да го доближиме тоа до луѓето, да видат како ќе изгледа практично се цел овој проект. Во општина Прилеп веќе имаме 23 000 доделени, односно предадени на домаќинствата селективни канти, што значи дека имаме опфатено повеќе од 12 300 домаќинства. Тоа е долгогодишен процес, веќе моите сограѓани успешно се справуваат, успешно го организираме тоа одлагање на таков отпад. До прво имаме во фаза, завршна фаза е фабрика за селектирање на тој отпад и останатиот дел од отпадот треба да го депонираме во иднина, односно формираната централна депонија во Новаци.